со нови мерки, но и со постојните законите се помага на текстилната и кожарската индустрија како да ги задржат работниците, да им се зголемат платите и да работат со современи машини. Вице-премиерот Кочо Андјушев забележа дека за осовременување на овој сектор, со новиот закон ќе добијат повратни инвестиции без задоволување на критериумите како останатите гранки, а во делот на платите на работниците на маса разгледувале и неколку европски модели со представниците од текстилниот кластер. Вториот проблем кој што го има текстилната и кожарската индустрија е тоа дека нема веќе работници. Во државата ние треба јасно да кажеме дека нема слободна работна снага која што може да биде ангажирана. Тоа треба да се направи или да се обезбеди со зголемување на платите и со враќање на образовниот систем онаков како што е, за да изврши припрема на младите луѓе да работат во оваа индустрија, но за солидни примања. Е тука државата треба да биде партнер и да измисли механизам како да не ги оптерети дополнително, значи, собствениците на текстилните компании. Вице-премиерот Андјушев и текстилниот кластер веќе имаат идеја за нова мерка во делот на платите, но пред да ја објават треба да се направат дополнителни анализи. Ова е еден почеток и ова е едно круцијално прашање кое што во многу ќе помогне на текстилната индустрија во делот на можноста за зголемување на платите од една страна и од друга страна тоа зголемување на да не влијае драстично на цените на нашите услуги за странските пазари. За конкуренција најважна е цената. За цената, за да зборуваме и да формираме конкурентна цена на пазарот, значи мора да ги знаеме платите, трошоците, давачките кои што ни се. Кај нас најголем процент од заработувачката оди према работникот, значи према платата и давачките. Вице-премиерот Андјушев забележа дека за да се подобри бизнис климата и младите да остануваат во земјава, потребни се темелни реформи во образовниот систем, кој на младите ќе им понуди перспектива и работни места.